Африканскиот бран кој ја зафати земјава пред почетокот на летото ги наполни амбулантите и болниците. Температурите секојдневно се зголемуваат, па се очекува во четврток, првиот летен ден, да биде најтопол досега. Со температури од 40 степени на сонце и околу 35 под сенка, граѓаните се шетаат со шишиња вода во рацете. Се разгледуваат по фонтаните во градот, барајќи спас од тропските горештини. Високите температури го тресат и Кочани. Со најмногу здравствени проблеми се соочуваат хронично болните пациенти, срцево болните, пациентите со белодробни заболувања, астматичарите кои на топлото време имаат отежнато дишење. Топлото време е како преципитирачки фактор за да се манифестираат веќе постоечките болести. Бројот се зголемува, особено во попладневните и ноќните часови, кога, нели, знаеме сите дека матичните ги затвараат своите амбуланти и најголем број од пациентите се јавуваат овдека на брза помош. Вратоглавица, зголемен крвен притисок, гушење со стегање во градите. И сега морам да напоменам дека е зголемен бројот на пациентите со цревни заболувања. Последната недела две, дека веќе се јавува пациенти кои што се жалат на диареа, повраќање, стомачни болки. Последната недела две се забележува дека е зголемен бројот на тие пациенти. Да се внимава да не се излегува на топлото време, наутро и навечер, да, излегување, но кога е најтопло од дома седење, конзумирање на доста течности. Кога велиме течности, пред се мислиме на водата, вода, сокови, овошје, зеленчук, носење на лесна облека, храната да се внимава да не биде тешка, зачинета, мрсна, полесна храна, повеќе течности и тоа. Во деновите што следат, според временските прогнози од повеќе извори, се очекува многу топло време со температури што кон крајот на викендот ќе достигнат до 38 степени Целзиусови. Слични температури ќе се задржат до крајот на јуни. Сепак, овој јуни веројатно ќе има севкупно повисока просечна температура во однос на претходните години, со оглед на перманентно високите температури кои започнаа веќе од